Почитувани гледачи, добро вечер. Измените на 4 децении стариот закон за абортус, кои предизвикаа многу негодувања и реакции во изминатиот период, сепак минатата недела беа изгласани во македонскиот парламент. Мислењата можеби и понатаму останаа поделени, меѓутоа она што е заедничко за сите е дека стручната и официјалната политичка јавност остануваат на ставот дека измените беа неминовност која што мораше да се случи. Но исто така тие тврдат и дека она што е изменето во постоечкиот закон за абортус и не треба да се крива толкава прашина, бидејќи не се работи за некакви кој знае какви промени. Единствено само што е основна придобивка е тоа дека се воведува поголема евиденција за тоа кој и каде ги врши абортусите. Оние пак другите кои што беа против овие и кои што останаа против овие измени, сметаат дека тоа едноставно немаше потреба да се случи на тој начин, бидејќи жената на некој начин е ограничена во своите права при донесувањето на оваа сензитивна одлука. Како и да е, законот е донесен веќе, тој ќе почне да се спроведува, меѓутоа сметам дека е интересно во наредните минути, 30 на располагање ги имаме, да ги слушнеме мислењата и ставовите на двајца пратеници од македонскиот парламент и на еден гинеколог, значи од стручен аспект. Затоа еве можеби е добро да слушнеме кои беа аргументите за донесување на овој закон и кои се негативностите кои евентуално би произлегле од неговото функционирање. Последниот закон, кој е поврзан со абортусите, несомнено предизвика бројни реакции во јавноста. Оние кои што го протежираа законот стојат на ставот дека навистина тоа беше неопходно и мораше да се направи така. Меѓутоа имаше еден добар дел од граѓаните кои сметаат дека законот апсолутно не соодветствува на она што е прилика во нашето општество. Кажете ми, како директни партиципиенти во она што се вика закони, која беше потребата од донесувањето на овој закон и што добива македонската жена, еве конкретно нека биде па и општество со овој закон? Оправо сте за констатацијата што ја изнесовте. Која беше потребата? Прво треба да напомнеме дека овој закон кој што веќе 40 години не е променет. Покрај суштинските промени имаше и некои терминолошки промени кои што беа неопходни за функционирањето, значи на министерството. Веќе се навикнавме од она фама што се прави од сите закони, позитивни законски решенија кои што ги носи последното собрание на Република Македонија, и то секогаш од истите личности кои што влегуваат во собраниската сала, прават една хистерична атмосфера и заминуваат. Тоа се потврди во носењето на овој закон. Кои се предностите за македонската жена? Први сакам да кажам дека во Европа постојат два концепти: ултралиберален и ултрарадикален по однос на предвременото прекинување на бременоста. Ние сме на средина, бидејќи и овој закон според мене можеби е полиберален од претходниот. Кои се главните две измени, народно кажано, кои што ги тангираат жените? Единствени измени кои што ги донесовме со ова законско решение е периодот од 3 дена после советувањето, кое што сега е задолжително, за жената да размисли уште еднаш дали сака да ја прекине својата бременост, и потребата на приложување на снимка од ултразвук за констатација на бременост. Дали тоа помалку не прави дополнителен проблем во смисла на тоа што жената се изложува на уште нешто плюс, кое и така само по себе е болно за неа, меѓутоа со тие дополнителни разговори па можеби предизвикува некоја посебна психичка состојба кај неа? Премногу практичен одговор имаше Министерството за ова прашање. Значи, во Македонија рокот е 3 дена, во Германија е 7 дена, во другите западноевропски земји е минимум 14 дена. Но треба на крај да знаеме дека сепак таа хируршка интервенција не е како интервенција на стоматолог. Секоја жена која ќе појде на гинеколог, сигурно дека по 15 минути нема да ја направи интервенцијата за абортус. А мислите ли вие дека претходно таа не ја донесла одлуката веќе кога отишла на лекар и веќе претходно предпоставувам секоја размислува пред да појде, не оди така од апан со ситуација и право на лекар. Како што реков, законот е максимално либерален. Никој не може да ја смени волјата на жената. Ако е таа одлучена дека ќе абортира, не 3 дена и 13 нека биде, ќе се остане на својата констатација и на решението дека треба да абортира. И што е многу битно во овој закон? Веќе се намалува можноста со драконските казни за директорите, кои што се не само финансиски,
туку и казни од затвор од 6 месеци до 3 години, повеќе нема да абортира кој што стигне и каде што стигне. Значи нема повеќе абортирање во визби, во штупи, во импровизирани акушерски ординации. Туку стрикно само во институции кои што го исполнуваат прописите кои што се пропишани со законското решение. Тоа е според мене и она најпозитивно, значи како маж, бидејќи секој се стреми да обезбеди услови за што подобри медицински интервенции, макар да е и за мажите и за жените. Овде јас гарантирам дека повеќе никој нема да се осмели да го прави тоа што не смее. Кога рековте за реакциите, сакам да кажам дека и ова законско решение единствено ВМРО ДПМН го поправи она што беше предлог од Министерството. Бидејќи во амандманската расправа учествуваат само нашите претеници и тие поднесоа амандмани. Значи, сега се променува онаа одредба дека барањето за абортус не се доставува до архивата на болницата. Знаете, тоа беше еден стереотип во помалите места, па сите ќе разбереле, па знаете, она што кај нас се работи за интимна работа. Значи сега барањето се доставува лично до докторот. Се води посебна евиденција. Тоа беше амандманот во ВМРО ДПМН. Го прифати министерот. И уште многу вакви решенија. Оние кои што креваја најмногу джева, народски кажано. Оние кои што во наводници се бореле за правата на жените 20 години, не дадоа ниту еден конкретен амандман или па сугестија да се поправи ова законско решение. Единствен аргумент им беше барањето од 81 невладина организација во Европа, предводени од ХЕРА, значи македонска организација, која што ни прати мејл на сите пратеници, уште еднаш подумајте се дали треба да го гласате овој закон. Јас навистина со интерес, бидејќи сите материјали треба да ги прочитаме, да ги разгледаме, го прочитав мејлов и видов дека онив има организации, например словенечка организација за грижа на лесбијските бракови. Француска организација за правата на хомосексуалците. Јас му одговорив на мејлот, значи на господинот од ХЕРА, може би и би размислил како би гласал, но доколку тој ми одговори, ми кажи како јас на моите 4 години и 5 годишни деца да им кажам што значи терминот лесбијки и што значи терминот хомосексуалци. Затоа што не ја признавам таја поддршка. Ние сме поинако воспитани. Таквите вредности, според мене не вредности, се уште не можат да виреат на ова тло. И тие им беа единствените аргументи. Гледате, тоа нон-стоп се потенцира. И Шекеринска, 81 организација, народот треба да знае кои се тие организации. Еве кои се тие организации. Оние кои што размислуваат, за мене не е нормално во контекст на правата на жените, правата на абортус. Ништо суштинско во однос на нормалните законски измени. Ниту еден конкретен предлог. Единствено да, лесбијките од Словенија мислат дека законот во Македонија не е добар. Зошто? Не знаеме. Така, а како маж сега ве прашам, значи имаше и една идеја, кога жената ќе се одлучи на абортус да мора, доколку се разбира е во брак, па и да не е во брак, да го консултира и партнерот. Во случајов мажот, односно сопругот, пријателот и така натаму, што мислите? До сега законските одредби предвидуваја задолжително запознавање на мажот и негов подпис дека жената би абортирала. Сега, значи, во однос на што го кажа полиберално, мажот не треба да биде запознает, единствено ако жената инсистира на тоа, што е нормално, значи имаме различни бракови. Во тој контекст и она полибералното што го кажав на почетокот. Мажите не се обврзани ниту да се подпишуваат, ниту да бидат информирани за абортусот на нивната жена. Сепак, останува она што е суштествено во размислувањето на жената, значи во тие 3 дена. Дали сака да прекине еден живот кој што веќе е зачнат. Она што сепак секој различно го гледа. Сепак и фетусот е живот. И фетусот има право на наследство. И фетусот има ДНК, и фетусот има срце. Дали сме спремни да го направиме она што некогаш за друго нешто го осудуваме. Може би тие 3 дена се оставени за тоа, да се спаси нечи живот. Само еден интересен пример би ви кажал. Во Израел има специјална организација која што ги следи луѓето кои што се родиле благодарение на предомислувањето на нивниот родител. И прави хронологија на нивниот живот. Значи, интересно ги следи секоја недела со слики, со фотографии, специјална фондација финансирана од владата. И на крајот, значи, го кажува што спасиле со одлуката да не се прекинува бременоста. И има специјална фондација која што ги потпомага браковите кои што ќе се одлучат да не абортира сопругата.
ги субвенционира нивните бракови, бидејќи донесле една храбра одлука. Значи мислите дека новиот закон кој дигна, рековме, толку прашина, сепак е нешто што соодветствува на нашиве услови и дека, како што рековте на почетокот, секоја новина кај нас предизвикува турбуленции, меѓутоа со тек на време ќе се покаже дека ова е добро решение? Нешто не само што мислам, туку сум и убеден во тоа. Бидејќи признавам, на почетокот опозицијата направи една добра фама. И мојата сопруга кога се врати дома, разговарајќи со колешките на работа, вика: ова е тотална грешка. Ние не смеете да му забраните на жените да абортираат. Од каде произлезе сето тоа? Првиот впечаток навистина беше така дека ќе се забрани. Најпросто, наједноставно кажано, ќе се забрани абортусот. И тоа запали. Многу малку луѓе значи се интересираат за законските решенија, навлегуваат во суштината на одредбите од законите и гледате тоа запали. Запали бидејќи голем дел од порталите во Република Македонија, голем дел од медиумите се финансирани токму од здруженија кои што се блиски на овие претходни, кои што дадаја поддршка. И тоа е факт во Република Македонија. Че имаме портали кои што се максимално радикално опозиционери и тие слушаат што ќе им каже Каролина Астерут, например, со незините гнасни изјави според мене. Нешто маж би се застрамил кога ги слуша незините изјави, а не па владиката Петарова кој што беа заедно на интервју. Тоа запали првите 2 дена, но потоа значи со помош на објаснувањето на постапките по весниците на телевизија со спотовите, веќе стана реалност она што го протежираме ние, дека законот е добар, дека законот е одличен и е во интерес на жените. Најпрво за нивното здравје, бидејќи ќе ги прават своите хируршки потреби во институции кои што ги исполнуваат условите, нема да бидат изложени на ризици нивните животи и животот на фетусот. Благодарам. Ви благодарам и вас. Кога зборуваме за законот за абортус, несомнено тоа е еден од ретките, ако не и единствен закон кој што навистина најмногу не тангира нас жените. Се одлучуваше многу, се расправаше многу дилеми настана околу неговото донесување, меѓутоа од женски аспект, еве и од во името да речем и на жените пратенички во парламентот, како вие го толкувате, еве законот е веќе донесен, меѓутоа како жена, значи како гледате на ова, дали тоа ќе значи и подобра здравствена состојба за женскиот пол во Република Македонија и се разбира останува незиното право да одлучува што понатаму со незиното здравје, живот, потомство и така натаму. Значи кој е вашиот став во однос на веќе донесениот закон? Навистина ова е еден од многу малкуте закони, откако сме ние во парламентот на Република Македонија, кој што предизвика големо внимание во јавноста и со право предизвика големо внимание во јавноста, бидејќи ова е закон кој што од 4 децении наназад не бил допрен, не бил отворен закон, не било јавно дебатирано на овој закон. И нормално е што предизвика внимание, бидејќи сепак се работи за жената во нашата држава. Внимание предизвика и кај мене лично, и кај пратеничките од мојата пратеничка група од ВМРО ДПМН. И морам да кажам дека при првото доаѓање во собранието, во и кај нас се јавија недоумици, размислувања. Токму заради тоа пристапиме кон разговори со представниците од Министерството, односно со Министерот за здравство во владата на Република Македонија. Затоа што ние сме жени, првин тргнуваме од себе си и гледаме и за сите други во нашата држава. Јас се радувам што Министерот се одзва на нашите барања и ги прифати нашите сугестии. Јас сум задоволна што и моите сугестии како пратеничка беа прифатени и беа преточени во амандмани, кои што ги поднесовме заедно со другите колешки пратенички од мојата партија. И со тоа законот значително се подобри. И тоа се подобри во контекст за подобрување на здравјето, односно зачувување на здравјето на жената, кое што ни беше и основната цел. Основната цел уствари на оваа измена, носењето на законот за спречување на бременоста, беше зачувување на здравјето на жената. Овој закон предизвика бројни дебати во изминативе 3 недели. Иако минатата недела е донесен, се уште има дебати следам по медиумите
И многу ми е криво што се дебатира законот кој што првично беше предложен до собранието. Така. Значи законот сега е изменет, имаше Има амандмани така, кои што 30 предизвикаа измени во законот, меѓутоа за жал никој не ги коментира тие измени. Морам да помислам Тоа е од дека незнаење или е намерно нешто свесно? Не е незнаење, значи законот е донесен, стои на веб страна, излезен е во службен весник, значи до секој кој што излегува јавно да дебатира, на секој му е пристапен тој закон и може да го види. За жал, и да не сакам да мислам за тие јавни дебати, мора да кажам дека стои некоја политичка позадина. Меѓутоа, за жал, во овој случај мислам дека не треба да правиме, барем со овој закон, политика. Токму и заради тоа ние како жени пратенички застанавме и му се спротивставивме на министерот, кога ги кажавме нашите аргументи, човекот ги прифати. И после тоа, не знам, гледав некоја изјава негова, вели, сега сум среќен што ги прифатив укажувањата на претеничките. Единствената забелешка на опозицијата беше што законот се донесува по скратена постапка. Токму може би значи која беше клучниот момент каде што настана, ако ја тргнеме политиката настрана, еве да исклучиме дека нема политика, меѓутоа кој беше клучниот момент на кој што опозицијата се фати, ке речам народно, за да каже дека тој закон е, народно да се изразам, тотална утка и е непродуктивен за нашите услови, за нашата жена, општество и така натаму. Кој беше тој клучен момент? Значи, единственото нешто за што се фати беше што законот се носи по скратена постапка. Опозицијата не се потруди, не сакаше да дебатира по ниту еден член од законот. Затоа што најголемиот дел од законот е истиот закон кој што постоеше и во овој момент постои во Република Македонија, затоа што мислам дека новиот закон ќе стапи во сила околу 20 јуни. Нема големи измени, значителни измени. Измените беа само, како што и на почетокот ви кажав, во некои членови за да се подобри, односно се зачува здравието на жената. Значи во суштина сакаме да кажеме дека практично оној закон кој што функционираше изминатите 40 на години е практично костурот тој, меѓутоа сега е надограден. Костурот е тој, надограден е и јас убедена сум и мислам дека е подобар закон од постоечкиот. Единствените измени кои што се направија, значи што се предвидува време за консултации. Лекарот, како и досега, јас не верувам дека постои лекар кој што не би разговарал со жената која што би се решила на тоа. За преиспитување на исправноста. Не верувам и не само гинеколог, туку кој да е лекар, сите ние сме пациенти, секој лекар разговара со својот пациент и тоа е нели во етиката. Меѓутоа сега предвидуваме законски рок од 3 дена. Пред поминувањето на тие 3 дена, откако се консултирал, разговарал лекарот со пациентот, тоа е само гинекологот или треба и психолошка служба да има? Не, само гинекологот, матичниот гинеколог. Значи, жената оди кај својот матичен гинеколог, односно гинекологот кој што таа сака да го изврши абортусот и само со него апсолутно ова што се прави фама дека треба со овој со оној со друг лекар, нема потреба да разговара. Сугестијата, среќна сум што ние прифати министерот, значи тоа беше и моја сугестија и бев изреволтирана со првиот преглед каде што требаше барањето да се поднеси во архивата на болницата, сега тоа го нема. Амандмански интервениравме и барањето не се поднесува во архивата на болницата, туку жената си се обраќа на својот матичен гинеколог. И друга измена која што ја направивме амандмански, повторно ќе речам, амандманите учествувавме само жените претенички од ВМРО ДПМН, другите политички партии не сака да учествуваат, да интервенираат, односно опозицијата не сакаше да интервенира, затоа што не сакаше да го коментира ни еден член. Направена е измена, како и досега. И досега постојат две комисии, првостепена и второстепена комисија, која што одлучува за абортусот на жената после 10-та недела. Првостепената комисија, повторно, ја формира директорот на установата, а второстепената комисија, како и досега, си ја формира министерот и во второстепената комисија треба да има гинеколог акушер, интерниста и социјален работник. Сакам да потенцирам дека ние, како пратеници на ВМРО ДПМН, ни Министерството, на крај памет не ни паднало во ниту еден момент да се забрани абортусот во Македонија.
Значи децидно стоите на тоа. Децидно стоиме на тоа, не ни размислуваме да се забрани абортусот во Македонија. Абортусот во Македонија, значи, како и досега, може да се извршува до 10-та недела. После 10-та недела, повторно може, на барање на жената. Меѓутоа, после 10-та недела, нормално се обраќа до комисијата. Сакам тука да потенцирам, значи, повторно не се скратува правото на жената. Се може да се абортира после 10-та недела, од здравствени причини, здравствени причини, ако се утврди дека фетусот има проблеми, не е во ред. Исто така и од материјални причини, ако се установи дека после тоа жената влегува во тешка финансиска состојба, стамбеното прашање не им е решено, значи нема никакви проблеми. Битна работа околу која што се крена голема прашина и која што сакам да ја потенцирам, значи жената сама си одлучува за абортирањето. Не се скратува нејзиното право, односно нема обврска сопругот, партнерот, мажот да е со нејзе присутен кога ја носи одлуката, кога оди на советувањето или пак кога оди на разговор после 10-та недела со комисијата. Мислам дека член 7 децидно си стои дека на барање на жената сопругот, партнерот може да присуствува на разговорот, ама на барање на жената. Се одлучи така. Да. Уште еден многу битен момент е во целата оваа работа со оглед на тоа што се работи за едно многу сензитивно прашање. Колку може жената сега, и дали во тој дел има некакви измени, дополнување или се си останува исто, во смисла на тоа на дискрецијата, каде седно и да е матичен лекарот на жената, меѓутоа доколку ете треба тие 3 дена да размислува па да се враќа пак и така натаму, и по однос на оние бирократски административни работи во смисла на средување документи, колку може да смета жената со новиот закон на дискрецијата кога треба да се изврши овој чин. Тоа повторно го потенцираме со член во законот дека дискрецијата е строго загарантирана. Административни работи нема да има, значи сето е само со матичниот лекар. Ова го прашам со мала дигресија, бидејќи денови слушам, можеби да е наречем народно патка. Наводно имало случаи, иако новиот закон не е профункционира, меѓутоа сметаат дека тоа може ќе остане и понатаму, па шетање имало од врата до врата, па кај овој, па кај оној лекар, па враќање долу горе. Дали со новиот закон ќе се обезбеди скратување, значи на таа постапка и жената едноставно си контактира со нејзиниот матичен лекар и сето тука завршува. Постапката е иста како и досега. Постапката е иста како и досега. Жената се обраќа на матичниот гинеколог и ништо повеќе, на никој друг. Токму заради тоа и на почетокот од нашиот разговор јас потенцирав, мене ми е многу жал што се уште во јавноста се коментира првиот закон кој што се понуди. Кој измени сега веќе, практично претрпе измени. Од ова се гледа дека навистина драстични измени претрпел. И многу е жално луѓето да се дезинформираат. Така. Затоа што со овие лажни изјави, лажни дебати, луѓето се дезинформираат и тие што тоа го прават им создаваат немир и на жените и на семејствата, на цела фамилија, значи им создаваат немир. Така. Нема потреба од лажна интерпретација на законот. Овде и покрај тоа што официјално ние велиме нели дека државата, црквата се одделени, меѓутоа ова е едно прашање кое што многу ја е разработувано и од страна на црквата ја тангира, бидејќи тие нивниот став е познат на црквата по однос на абортусот, меѓутоа еве како што велиме некогаш живееме во современ свет и неминовно или едноставно неопходно и нема друг избор, мора да се направи абортусот. Колку ги консултиравте, да речеме, како креатори на законот, имаше ли некакви реакции до вас од страна на црковни лица, што ќе донесете, како ќе донесете и дали овој закон, бидејќи злобниците често пати, еве јас ќе речам дека се злобници, рекоа дека целта е овој закон или измената на постоечкиот закон со цел да се поддржи политиката на владата за многудетни семејства, односно се раѓаат повеќе деца. Има ли тука корелација? Така. Мој размислување, јас убедена сум дека е вака, значи мислам дека не постои жена која што се решава на чекор абортус, а да и е сеедно. Значи, сметам дека и најнесовесната жена, во наводници, не се решава на овој чекор така лесно.
И сигурно за тоа има причини. И никако не го осудувам тоа. Реакции од црквата немавме, како во текот на целиот процес на носење на законот. И повторно ќе потенцирам, значи целта ни е заштита на здравието на жената. Затоа што ние како влада, како партија ВМРО-ДПМН веќе години назад го стимулираме многодетното семејство. Со финансирање на трето родено, четврто родено дете и така натаму. Тоа се мерките кои што ги преземаме за стимулирање на многодетни семејства. Дали е и вака абортусот кој би се изведувал во вакаво контролирани услови, да речем, тоа значи здрава мајка, а понатаму и здрави поколенија. Може би ова е една од причините да им се стави, и господинот Стевананџија го спомна тоа, контрола на тоа кој каде се абортира. Дали може би со ова, да речем, со еден куршум се убиваат два зајаци, се добива и уште една придобивка. Убедени сме дека ќе биде така, затоа што во моментов официјалната бројка на заведени абортуси во нашата држава е околу 5300. Меѓутоа, сигурно, значи, пред да се предложи овој закон се направени анализи. Значи, во разговори со гинеколози, зад камерите нормално, во нашите анализи, испитувања на Министерството, консултации, значи, оваа бројка е многу поголема. Сигурно е поголем, повеќе од 20.000 абортуси годишно во Македонија. Значи, тие абортуси не знам каде се изведуваат, меѓутоа сите сме сведоци дека има ординации, така наречени ординации. Целта е да се спречи вршењето на абортусите во тие ординации. Значи, главната поента е тука. Ако земеме да не се оди било каде, туку да се знае кај му е местото и да се заштити. Акушерски, гинеколошки ординации, каде што има гинеколог, акушер вработен, за да сигурно и лекарот и ние со ово законско решение се стремиме таа интервенција да биде направена најстручно што може. Најстручно што може, за да последиците после тоа се минимални или воопшто да ги нема. Оти сепак се работи за интервенција и тоа е така и никако поинако. Јас благодарам за разговорот и верувам дека, како што кажавме на почетокот, дека секоја новина кај нас за жал наидува прво на нош, потоа се навикнуваме, а од ова верувам дека резултатите кои што ќе следат ќе покажат дека сепак сте биле во право што направивте вакви измени. Ова е навистина специфично прашање и заслужува вакво внимание од јавноста, заслужува и критики, заслужува и пофалби, меѓутоа јас како жена сум убедена дека ќе е ова добро законско решение, ќе вроди со плод и дека сите овие критики кои што во моментов ги имаме и ги имавме во изминативе 2 недели ќе паднат во вода. И тоа се надевам дека на општо задоволство на сите, и на тие кои што го фалиме во моментот законот и на тие кои што го критикуваат. Докторе, новиот закон за или против абортус несомнено предизвика многу бурни реакции во јавноста. Едни беа против неговото донесување, други беа за неговото донесување. Меѓутоа, од ваш стручен аспект, значи како гинеколог ве прашам, што значи ова воопшто за жената и со оглед на тоа што не бил променет законот 40 години, дали беше толку неопходно да се направат овие измени кои сега се направи? Да се представам прво, јас сум доктор Иванче Василевски, моментално на припомош дојден во Прилеп. Да, навистина, околу законот се крена многу бура, според мене непотребно, која беше инспирацијата за да се креваат сите тие бранувања околу законот. Не знам, не ќам да налегувам, мислам да тумачам дали беше инспирирано од политика, од, ево да речем, малку зголемена самосвест на жените. За мене лично, а и така е, верувајте, апсолутно ништо не се менува. Бидејќи го знам и стариот закон, во фиока да каеме не, затоа што секој ден се судрувам со таа проблематика и мораше да бидам запознат со сите законски аспекти на абортусот. Се согласувам со министерот за ова, иако за многу други работи не се согласувам, за ова морам да се согласам. Во законот не е кој знае што менато. Генерално е истиот. Проблемот е во тој што досега можда и со наша кривица, можда и со кривица
на другата страна која бараше услуга таква. Многу тој закон не се почитуваше. Ево јас признавам пред камери искрено. Дали е тоа реликт од социјализмот? Макар да од искуство на постарите колеги знам дека многу поригорозно беше во време на социјализмот. Со тек на времето, се свати дека абортусот е малтене безазлена интервенција. За среќа не сме имале компликации некои големи и то не натерало со тек на време многу да не обрнуваме внимание на законските аспекти. Макар да во смисол на поозбилните членови и од тој бив закон се пазеше. Сега новиот закон е фактички препишан со мали измени во формулацијата. За мене тие измени не менуваат апсолутно ништо. Дали со овој закон е позаштитена жената? Не се согласувам со тоа дека е позаштитена, заштитена беше и порано, ехото не е од вчера, ехото е 40 години откриено и барем ние во Битола уште од 70-тите години имавме ехо и секоја жена што ќе дојдеше на преглед и за абортус беше видена на ехо, така да во смисол за позаштитеност не. Можда е малку порестриктивно во смисол ако се оди на почитување на законските обврски. Формалностите ако се исполнуваат. До сега жената доаѓаше и искажуваше желба и ако беше во можност истиот ден се превземаше интервенцијата, ако не се закажуваше. Сега ќе мора да чека 3 дена, во тоа е промената за мене не е битна. Тоа ништо не мене. Не. Можда би сменало нешто ако се премисли. Да не направи абортус. Почитувани гледачи, ви благодариме за вниманието со кое што не проследивте во изминативе минути. Ви посакувам пријатна вечер и уживајте со програмата на Канал Визија. Пријатно!